Цела година ателјето Анџела ги разубавуваше родендените и крштевките на десетици деца во Штип. Како знак на благодарност што ги избрале најдобрите пред празниците, сите дечиња се собраа на едно место, каде примија подароци директно од Дедо Мраз. Ателје Анџела обезбеди изненадување за секое детенце кое денес е овде на оваа прекрасна забава. Исто така, во 2016 година што им декориравме убави свечености, Ателје Анџела во 2016 година им го декорираше секој убав роденден и крштенка на секое дете кое е денес овде тука со нас. Освен подароци, насмевки и радост, Дедо Мраз на најмилите им испрати многу желби за Нова година. Пред се сакам да им посакам да бидат живи, здрави, срекни, добри деца, добри ученици, после животот, да му се радуваат на животот, тоа ти е еден. Ателјето Анџела постои околу 8 месеци и многу бргу стана препознатлив штипски бренд кога во прашање е декорирањето. Потврда за успешната работа се и верните муштерии. Јас конкретно ги повикав за декорација на првиот роденден на нашето синче, воедно крштенка и наша венчавка. Бев презадоволна од нивната професионалност и сето тоа изгледаше токму така јас како што сакав. Темата ни беше виножито и беше тоа што замислив остварено од страна на Ателје Анџела. Но најважно од се е што мотивите и украсите се нешто што ги исполнуваат оние за кои тие се наменети. Темата ми беше Frozen и бев многу задоволна од што ми го украси мојот роденден. И сакам да кажам и на другите да го украсуваат, затоа што ќе бидат многу задоволни. Средба на дечињата со Дедо Мраз, ателјето Анџела организираше за прв пат, а веројатно е дека многу изненадувања, подароци и насмевки заедно ќе споделуваат и во иднина. Прво изненадување е попустот кој ателјето го нуди на сите свечености кои ќе се организираат до 15 јануари.